Kako še gledate leto odlično? Super, je. Dokolko neko slučajno vsaka da go kupi, ima link tudi skripče. Не съм сигурен, така да ќе видиме сега и сега ќе одиме на двор и ќе го летаме. Нека нас снима! Страшно е. Бегай! Летаме дронот, но сега малце го повежбавме и малце го поднаучивме, така да сега со Бибиќе го летаме. Бобо не е тука. Еве го чипчето, ќе го извадам и ајде да го летаме дронот. Дечки, тогаш кога го летаме, не објаснивме ништо посебно, значи на далинково имаме некои контроли, како на пример ова е да врти дронот, само да врти. Ова е горе доле, ова второто е за вртење, имаш тука да снима, да се спушти, такви работи. Ке видите сега кога ќе лети. Дечки, снимавме и сега ќе го летаме. Пушти овде. Сега нагоре, кривај. Е така, полека. Пушти сега, ке си се балансира. Не, натаму, наваму. Е, накај нас. Така, пробај да го носиш. Така, пази, накај дрвото. Доброто е, дечка, што се балансира и не можеш да го држиш горе-доле. Може, кликни да снима тој. Кликни го копчето. Е, сега ќе гледате и снимка на дронот, валјде ако снима. Значи, дечки, еве сега сме на апликацијата за дронот. Ево, клучувам сега, не ќем да се конектирам. И сакам да видам овде што сум снимал, сликал. И кога одам кај видеокарт, празно е кај видеот. Празно е кај пикчер, само оваа има. И не сум ни снимал, ни сликал, така да затоа немаше видеа. Но, ако ќе го научам дронот, ветувам, ќе правам видеа со него исто така. Ако ти даме, ќе треба, симнувај го, симнувај го. Симнувај го. Еве го, еве го, еве го. Е, донеси го на кај нас. Е, така. Како што гледате, го научивме. Одлично лета. Малце е тежок, ама нема веза, за вртање е тешко. Спушти го се, може. Полека, пази, не брзо многу спуштање, да нема. Спушти го сега. Полека, полека надолу. Полека. И јас ке ти кажам како да ги исклучиш. Спушти го се. Ето. Дечки, одлично го излето, Биби. Сега е мој рач. Снимам. Ја немам појма, реално. Пази од дрво, ке те убијам. Обрати се контролите! Напред оди на назад. Дигај, дигај. Назад, Марко, назад, Марко! Марко! Ема го, добро. Немој да си го. Ева симнам. Дојди на кај нас. Е, так, так, ајде, ајде. Нека дојдја. Малку натаму некој. Задовно е.
Pazi v drvo. Pazi. Znaš, to obrni se, kontrolite. Taka. Ajde, poleka. Ušte malo. Gotovo. Malo. Gotovo, dečki. Super, ko izletam. Koliko časa bi deki, ja treba ujeti. Dobro, ajde, ušte. Jedno štipa, jaz. Vsaki vidim. Ajde. Bibi. Da, ajde. Krivaj. Obratni se to. Malce. Ne. Уколот удри. Пробай. Еве го. Како шо гледате, лето одлично. Супер е. Доколку некој случајно сака да го купи, ќе има линк у дискрипшн. Ама не знам кој би го купил. Крени го. Може да се крене многу високо, ама нас ни е страв. Иначе еве го. Како шо гледате. А не. Е, така. Може. Ама ако сакаш, летај си колку сакаш, можеш. Почнува да врнам и кап на капка. Океј, ајде. Ајде. Спушти го. Спаси, Марко! Кажи! Одлично! Ако ќе беше го ти играв! Да, ќе се скршиш. Че да чекуш јас да го летам и толку, да пуштам снимање. И... Дигај уште, мора да дигнеш го високо. Е, така, летеш! Бака! Не, добре, ајде игри. Пази! Е, така, да снимаме. Назад, драти го. Никун, не може би сме скуче. Може би сме скуче, може би не скуче. По страна вака, ќе вака. А нека напри сликаш, такни. Нека. Дай се напри. Дечки не знам. Уху, врати го, Марко, на кенас. Ене го. Не е близко. Ајде се враќи го нас. Чекај да ја. На, оди напред со тоа и ќе се враќа. Или назад како се. Така се, ајде надоле, слуште. Крени го. Марко, камерата. Можеш ќе ако сними полека. Ај. Да ги исклуч. Врти али не се исклуч. Заради камерата ти. Тогаш. Не го летај, Марко. Не го летај. Штракај. Мислам вака ќе направам. Ова е опасно, дечки. Може да ме пресечат перките. Падна ова. Што направи? Ќе го ставиме, не бити. Боли. Ето. Океј, ова ќе се врати. Значи, дечки, тоа беше тоа. Толку е батеријата. Се лета околу... Не, не, батеријата, туку... Не знам, некако... Мавна. Да, плюс тоа. Биби нема време и плюс дека мавно ова се извади и малце се уплашивме, но може уште да лета. Да. Ама не знам. Плюс јас сум на балет и има обврски, да. Дечки, валјда тоа што кликнав да снима да слика, сум го снимал, ако да ќе ви биде смалена снимката, ако не. Не снимал. И е, значи, сепак супер беше да се лети, интересно беше. Ќе го користам за нови видеа, ќе снимам со него. И ќе правиме се разбира, по-добри видеа заедно со него. Така да, дечки,
тоа беше тоа за ова видео, ке го одјавме дома, така да се гледаме. Завршивме летајки на дронот и еве го седи таму, а сега ќе го ставим ова чипче да се пуни. Еве го тука е пуначот и можеш да си го пуниш. Голета ще држува околу 40-30 минути и кога ти цркна, само го приклучуваш и еве, како што гледате, свети и тоа се пуни. Така да, дечки, тоа беше тоа за ова видео. Ова е еден одличен дрон. Тој што сака нека го купи, има линк у дескрипција. Така да, е, тоа беше тоа за ова видео. Доколку ви се допадна, оставете лайк. Доколку не дислайк, коментирајте за да видам што мислите за ова видео. Оставете сабскрајб доколку не ќе да пропуштите ниту едно моје видео. А ќе се гледаме во наредното, кој што најверојатно ќе биде најава за предизвици. Чао!